Активната регистрација на гласачите не е предвидена во изборниот законник. Сепак таа се наметна како единствен услов за 39.502 спорни гласачи од избирачкиот список. При тоа не се обезбедија основни услови, тој процес да биде транспарентен и да се спроведе со минимум почит кон правото на глас кој им припаѓа на сите граѓанки и граѓани подеднакво. Како требаше да постапи Државната изборна комисија во случајот со спорните гласачи? Државната изборна комисија во овој изминат период од кога е овој состав, па и предходните, не знам од кои причини, но главната одлика која беше во времето, транспарентността ја нема. Сега, за овој процес околу... Знаете, јас на кратко би кажал, имам впечаток дека Државната изборна комисија ја препушти работата и тоа воопшто не го ни крие на лидерите на политичките партии. Тие лидери на политички партии имаат свои некои тимови кои работат и кои сугерираат кое решение и ова е резултат на тоа решение и Државната изборна комисија на последното појавување кратки беа коментарите на членовите. Да, ние ја завршивме професионално, стручно, го послушавме гласот на лидерите на политичките партии. Така гласеше нивната забелешка. Значи, тоа што се пропушти, се пропушти, а се пропушти многу, бидејќи во овие услови, со измените на изборниот законник, постоја и непречени можности, заедно сите институциите, координирани сега од едно тело, а тоа е Државната изборна комисија, да излезат со точен податок за состојбата на избирачкиот список. Бидејќи ако целата работа се сведе на 30.000 спорни гласачи, тие 30.000 спорни гласачи, со тек на време ќе се покаже дека голем процент и не се спорни, со што уште ќе се наруши довербата во избирачкиот список, значи сето тоа можеше тие дилеми да ги отклони. Како? Ми беа доставени голем број капацитет на вработени, значи Државната изборна комисија сега е вработено, има голем број извршители, значи во конкретниот случај не гледам причина и тука ми останува дилемата и јас покрај сите напори да ме зачутат некои, неке кажам од кои гласила се, дали се опозициони или позициони, аз ќе си кажувам секој пат тоа што го мислам, а тоа е дека има можност да излезат со точен податок. Не ДИК, него и партиите, зашто го направи ова решение, мене не ми јасно. Цивил како организација тврди дека јавноста треба да ја знае вистината за ревизијата на избирачкиот список, а Државната изборна комисија мора да изгледа со сериозен извештај пред граѓанките и граѓаните на Република Македонија, вклучително и покрај усвојувањето на вчера или на Државната изборна комисија за спроведувањето на овој последен јавен увид на избирачкиот список. Што според вас се случува конкретно со избирачкиот список и како би го прокоментирале вчерашниот извештај? Па, повторно ќе ви кажам дека согласно измените кои ги направија на изборниот законник и согласно ингеренциите кои ги доби Државната комисија и согласно сите превземени активности од тие експерти кои беа дојдени тука во Државната изборна комисија, се дојде до констатирање на една бројка од 39.000 гласачи дека се спорни. Тоа воопшто не е мала бројка, но таа бројка покажува дека секој не може точно да каже дали и е вистински спорна. Тоа ќе се утврди на денот на изборите. Значи, на денот на изборите, но тогаш ќе е касно. Од тие причини сметав дека постоеше можност, овие 39.000 лица, постоеше и време и можност теренски да се проверат, ако се спорни гласачи, се бришат од списокот, а вака се повикуваме на активна регистрација, која никој не ја прифаќаше, но се работи за активна регистрација само на тие 39.000 лица. И сега, некој ќе се повика дека кампањата била касно почната. Веќе се појавуваат лица, јас само знам, за лица кои се точно препознатливи, а не сакаат во јавност да излезат, дека се водат на фантомскиот список, така наречен, и дека не сакаат да се пријават.
Дали сметате дека според она што го изјави господинот ја купи вчера, дека според планот овие што остана 30.000 спорни гласачи кои што не се пријавиле на овој јавен увид, дека тоа ќе може да го направат пред изборите во декември, ако бидат во декември, на 11. декември, и дали сметате дека и тогаш ќе бидат такви резултати, ако се продолжи со активната евиденција на гласачите, активна регистрација? Мислам дека господинот Јакупи е многу искусен член во Државната изборна комисија и јас го сватив дека е на исто моје мислење. Значи, Државната изборна комисија, без разлика на законот, без разлика на многу лесно едно гласто вчера, ако видовте, констатира дека ние бришиме 30.000 гласачи. Сега, друго е дека тие исти лица, не исти лица, него тој список ќе биде на увид, но тој список на увид ќе биде без овие гласачи. И нека не кажуваат дека тие ќе бидат на список. Не, тие ги избришаја. Значи, тие се избришани од списокот. Значи, бројката, согласно законскиот увид во избирачки список, воопшто нема овде кај да се измени. Многу мал број на лица ќе дополнително интервенираат. Ви кажав, има голем број лица кои едноставно покажуваат револт и сметаат дека тоа е задача на државата да ги ажурира во избирачкиот список и на и надлежните институции, а не тие додат да се пријавуваат. Значи, доаѓаме до една многу интересна дилема. Зашто партиите не ја прифатија активната регистрација, која ја предлагавме, меѓу кои јас бев, тоа да се помогне, тоа беше период пред точно година и пол. Сите овие дилеми ќе беа завршени, а вака, господинот Јакупи се согласи со мојот став, го делиме, не сме се вака консултирале, дека без разлика на се, Државната изборна комисија е должна да ги провери сите овие спорни гласачи кои ги избриша од избирачкиот список. Е, сега, тие добија можност законска да ги избришат и со тоа е завршија работата. Истото го направија и со биометриските пасоши, па им се вратија во следните избори. Што значи? Нема потешка повреда. Ако на човек му се одземе правото на глас со административен пропуст на надлежните државни органи. За мене нема. Значи, не можам да кажам, ако не ги провери овие 30.000, уште еднушка, уште два пати до изборите и да се декември, верувајте, има на претек време, и да излезе со бројка. Вчера толку беше збунувачка информацијата која беше дадена, дека добиле информација од не знам која институција, дека меѓу нив има 200 кои се или 20 починати. Тоа во јавноста, за лица кои не ја разбираат ова работа, а не се должни граѓаните да се стручни за избирачкиот список, посебно за вака многу чувствителна материја, ќе дојдеме до ситуација да повторно ќе се шпекулира, ќе се прави, бидејќи останува дека што останува ако се тие само толку починати лица. Од кој причини се овие 30.000 фантоми? Значи, испаѓа дека и тие самите не знаат дали се овие спорни гласачи.